И во зима немаат вода жителите од повисоките места во Делчевски Звегор. Недостигот на водата во селскиот водовод со години им носи горчлива мака од сувите чешми. На денешно време селото се продужи надоле и са тове дел, горниот дел, вода нема. Секој си пушти чешма, повеќе чешми, кај нас горе високото нема вода и зимниот временски период. Ние тука нема ни за пиење. Жителите на Звегор велат дека состојбата со селскиот водовод е алармантна. Резервоарот е незаштитен, без капак и ограда. Може да настане некоја епидемија од пошироки размери или тровање на жителите. И од тие причини ние доставивме до државен санитарен инспектор писмо да дојде да направат увид на терен, за да интервенираат кај надлежните. Петицијата со потписи од 55% од жителите е доставена до општината со цел да докажат дека се согласни со селскиот водовод да стопанисува јавното претпријатие. Па бараме да седнеме со градоначалникот да разгледаме ситуацијата со водоснабдувањето. А сѐ уште немаме одговор, најверојатно нема ни да дојдат, ни немаме ни одговор. Од општината велат дека немаат пари, до 2016 година не можат да преземат никакви мерки. Како ќе ги преживеат искушувањата со сувите чешми до 2016-та, Звегорци не знаат, но тие очекуваат ветувањата од градоначалникот да се остварат уште оваа година. Во спротивно ќе преземеле порадикални мерки. Од општина Делчево не одговорија на прашањата дали, како и кога планираат да го решат проблемот со водата за пиење во Делчевски Звегор.